Можно воведување рестрикции за влез и излез од државата. На кризниот штаб било разговарано за воведување на истите, што ќе биде предложено и на седница на влада. На границите од државата ќе се бара негативен PCR тест, доказ за примена вакцина или доказ дека граѓаните ја прележале болеста. Овие рестрикции ќе важат и за странски и македонски државјани. Дозволете, информирам дека на штабот беше разговарано и за една дополнителна мерка, за која што утре ќе биде дополнително дискутирано на седницата на владата, тоа е за влез и за излез од нашата земја на сите граѓани, без разлика дали се наши државјани или странци, и за влез и за излез да биде барана или потврда за примена вакцина, или негативен PCR тест, или доказ дека ја прележале болеста. Утре ќе се разговара како за мерката, така и за времето, тајмингот кога ќе биде тоа имплементирано, имајќи предвид дека многу граѓани сега се надвор од земја. Предходно граѓаните бараа вакви мерки од владата и Министерството за здравство, но министерот посочи дека тогаш немаше потреба за такво нешто. Сега кога предлог мерката е донесена, за тоа дали истата е задоцната, граѓаните имаа поделено мислење. Задоцната е уште пред да измислат. Нема, не помагаат ни една мерка за овие работи. Не касна, се е на време. Дозволено и треба да има мерки за граѓаните. На утрешната седница ќе се разговара за донесување на мерката, но и за тоа од кога таа ќе се спроведува ако биде донесена.